Пожар ги пепло сатезгите во Штипскиот трговски центар. Огнот избувнал утрото околу 4 часот покрај тезгите во холот, а спасени се околните дуќани во трговскиот центар. Брзата интервенција на пожарникарите спречила да изгори и кровната конструкција која веќе била зафатена од пламените јазици. Се сабајле во 4:10, имаме дојава на запален трговски центар. Дојавата е достави полиска станица Штип. Веднаш реагиравме со две возила и 6 души пожарникари. Стасавме на лице место за помок од 5 минути и почнавме со работа. Значи пожарот беше нападан од две страни, двата влезе на трговскиот центар и целата акција траеше околу 40 минути. Успеавме да ги спасеме сите околни дуќани што се во трговскиот центар, внатре во холо изгореа само штандовето на така наречените на ромската чарша. Комплетно се уништени сите, затоа што се составени од картони и дрва, значи лесно запалливи материи, така да комплетно изгореа сите штандови. Во целата несреќа дуќанџиите имале и среќа, бидејќи била спасена и електричната инсталација, која доколку била зафатена, пожарот би добил огромни размери. Надлежните на терен ја вршат истрагата која треба да ги утврди причините за несреќата.